од се срце ви се заблагодарам за вашата огромна поддршка во изминатиот период. И уште еднаш да ви информирам. Ова е тимот кој заедно со вас Општина Битола ќе направи поубаво место за живење. Ова се кандидатите за советници од Сојузот за иднината, чија мисија е подобро утре за сите нас. Луѓе чесни, луѓе домакини, експерти во својата дејност, почитувани и докажани. Суровата реалност во која сите живееме стана наш сериозен предизвик, кој заедно со вас ќе го надминиме. Кога денес се говори за Битола, гласот трепери, а срцето тагува, очите не веруваат. Токму затоа, драги битолчани, време. Време е заеднички да се избориме за нашата иднина и на нашите поколенија да им оставиме општина во која вреди да се работи и живее, да се основа семејство и да се старе. Визијата за општината со ваша помош е представена во нашата изборна програма, каде се представени решенијата, идеите, мерките и проектите за европска и напредна Битола. Ја имам честа да ви презентирам 16-те топ проекти, кои се дел од стотиците мерки и решенија за нашата Битола. Ние се обврзуваме за гасификација на Битола, изграда на современ затворен градски пазар, изработка на нов генерален урбанистички план, изградба на повеќенаменска сала за спортски, културни и музички настани, реконструкција на градскиот стадион под Тубекафе, изградба на три нови булевари, изедначување на условите за домашните и странските инвеститори во постојните индустријски зони, регулација на течението, реконструкција и изградба на мостовите на реката Драго, реконструкција на железничката пруга Битола граничен премин Мечитлија, обезбедување на дополнителни 2000 паркинг места, сукцесивно намалување на цената на водата, обезбедување на нови општински станови преку јавно-приватно партнерство, стимулации за примена на елементи од градската архитектура, отварање на општински центар за развој на мали бизниси и бизнис едукација, развој на туризмот во подпелистерските села и изработка на проект за летен рекреативен центар. Современа инфраструктура, модерна урбана опрема, електронска Битола и ефикасна администрација. Поклорије и стотиците дополнителни проекти, мерки и решенија, кои се дел од изборната програма, Битола ја прават општина во која вреди да се живее и за која вреди да се бориме. И ќе се избориме, и заеднички ќе започнеме неумерно да ја градиме нашата Битола за нашата иднина. Иднината сега, време!